На што ви личи зграда? На ништо. Буквално на ништо не ми личи. Не знам. На времето не. Имаше израз кој често се користеше Потемкинови села. Нема комент. Се однесуваше на правење на кулиси зад кои што нема ништо. Кој ќе помине царот да може да гледа убаво лево и десно, а позади нив нема ништо. Ова ме подсетува на тоа, предоставам дека таму кулисите ги правеле поуспешно. Си личите, а тие работа си личат. Ми се допаја? Зашо не се? Све е добро. Таму нема пари, нема живот. Сметате дека е оправдано што се троши на овие згради? А што е тоа? И да и кажеш дека е оправдано и не е оправдано, никој не ни помага. Джабе е све. Пет плюс. Забајле, видо. Па кич центаро више не ми се оди. Ова е претерано више. На што ви личи зграда? Па видите, тоа е се, што ви кажам, две години не гњаве, тука врвехме, не знам. Се претера во овај стил. Јас сум шетал свет кој што е стар, овај стил пред пет века е граден, а ние го градиме сега. И то делува више од едно-две, више делува одвратно. Одвратно, знаете што е? Не знам што да ви кажам. Мислите дека е оправдано што се трошат средства за овие работи? Никако, како може. Воопшто. Бојата не баш, ама мермерот за тоа. Или не? Супер е, благодаря што е. Вас? Невиден кич. На што ви асоцира? На кич, на бордел. А што може друго да асоцира? Почнуваме да станаме конфекцијски. Уедначена, сите фасади ќе бидат неисто како да се градени во исто време. Тоа добро значи, ли е? Па не е добро, затоа што не се почитуваат различити стилови на архитектурата од разни временски периоди. Значи стануваме конфекција. Ви се допаѓа? Па не, искрен, не. Вас ви се допаѓа? Не. На шо ви личи? Ништо. Искрено не ми се допаѓа во контекст на овие згради, други, многу тоа ми многу што. На што ве подсеќа? На што ви личи? Па на барок, по-старо, накво е. Убаво е. Мислите ли дека е оправдано што трошиме? Да. На оправдано. Не е многу оправдано. И алали бера на ва влада. Ви се допаѓа зградата? Не. Зошто? Ни најмалку. Не е место да тука. Во овие, меѓу овие објекти други. Дека добро. Па дека се прави, зашто? Одлично, зашто? Да вам кажем, све е изменено, мислим. Мене, ја више волим оно старо Скопје.